Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ и го честита вработувањето во Централниот регистар на Струмица на Фанија Костадинова, мајката на Костадин Костадинов, портпаролот на СДСМ и пратеник во Собранието на Република Македонија. Ова е голем успех на Костадинов, на СДСМ, на централната власт, со кој што општинската власт се здоби со млад, свеж, мотивиран, образован кадар за плата од 25.000 денари врз основа на средното образование и никаквото искуство, како што, впрочем, е побарано и во распишаниот оглас. За ова вработување и синот портпарол вели дека ниту СДСМ, ниту тој лично имаат некаква врска. На овој начин, власта на СДСМ се бори со, нели, за професионална администрација во полза на граѓаните, вака власта се бори за департизација на администрацијата, вака се бори за транспарентност кон евроатлантските вредности. Со вработувањето на мајката на партискиот портпарол, следствено неодамнешното вработување на неговата тетка во Струмичката општа болница, не застанува партискиот пат кон Европска Македонија. Овој придонес кон европеизација на администрацијата дадоа и пополнувањето на неопходноста од кадри како ќерката на Талат Џафери, синот на Мирослав Грчев, сопругот на Магдалена Несторовска, синот на Љубомир Фрчковски. На локално ниво, кон Европска Северна Македонија, допринесуваат и двете внуки и зетот на прилепскиот градоначалник, братот на битолската градоначалничка, сопругите на градоначалниците на Берово и Неготино и низа други партиски итни и неопходни нови административци. Нема простор за изненадување. Според СДСМ, партиската книжка била и ќе биде главен критериум тоа кој е најмладиот и најперспективниот кадар со средно образование, а додадена вредност е роднинската врска со истакнат партиски член и функционер на СДСМ. Тоа, почитувани, се новите европски вредности, тоа за СДСМ не е непотизам. Тоа е само делување согласно разбирањето на европските вредности, членската книжка да ви биде, да ги замени сите документи, како што беше посочувано пред локалните избори, а сето тоа согласно стратегијата за јадење живи луѓе на партискиот лидер во функција на премиер на Република Македонија. Заев, да потсетиме, самиот порача: „Живи луѓе има да јадеме после тоа.“ Ќе влеземе тимски, од хигиеничар до министер, во секој ресор од државата и така имаме намера да ја водиме Република Македонија. Ви благодарам.